Добро вечер, вести на Канал 5. Киев е под украинска контрола. По изминатата пеколна ноќ во текот на денот се бележат спорадични експлозии, но пред жителите на Киев предстои уште една непроспиена ноќ. Индипендент јавува дека вечерва има тревога за воздушен напад со повик жителите итно да заминат во засолништата. Борбите кои се одвиваат на периферијата на градот се поврзуваат со напорите помали руски единици да го отворат патот за влез на масовни трупи. Иако Британија и САД сметаат дека најголем дел од руските сили се на 30 километри од центарот на Киев. Од 17 часот попладнево, властите воведоа полициски час, кој ќе заврши во 8 часот во понеделник. Официјални воени лица на САД изјавија дека веруваат дека руската офанзива наишла на значителен отпор и се одвива побавно, отколку што замислила Москва. Иако не се исклучува дека тоа може брзо да се промени. Изминатата ноќ, освен ракетни напади во Киев, се случуваа и улични борби, а гранатирана беше стамбена зграда. Досега се регистрирани околу 200 цивилни жртви, меѓу нив и 3 деца. Украинскиот председател Володимир Зеленски ги поздрави предлозите на Турција и Азербејджан за мировни преговори со Русија и го издвои неговиот разговор со италијанскиот премиер Марио Драги како клучен за договорите за поголема меѓународна поддршка на Украина. Ке се бориме онолку долго колку што е потребно за да ја ослободиме земјата, рече Зеленски во кратката видеопорака, додавајки дека на неговата земја моментално и не достигаат нафта и нафтени продукти. Во меѓувреме, германскиот канцелар Олаф Шолц на Твитер најави дека Германија ќе испрати на Украина 1000 парчиња противтенковско оружје и 500 ракети Стингер. Рускиот напад означува пресвртница. Наша должност е да дадеме се од себе да ја поддржиме Украина во незината одбрана, напиша Шолц. Во меѓувреме, генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш најавува дека светската организација планира да ја зајакне хуманитарната помош за народот на Украина. Нашите дипломати во Украина попладнето се евакуирани преку безбедносен коридор. Османи вели македонските дипломати го напуштиле Киев денеска околу 11 часот и 30 минути со конвој на ОПСЕ кој преку Унгарија и Молдавија треба да ги спроведе до Романија. Успешно започнала евакуацијата и на 30 македонски монитори во кои биле стационирани во Украина. Дел од нив се упатени кон Молдавија, дел пак кон Полска. Инаку повеќе македонски семејства се заглавени во Украина, а амбасадата е веќе затворена и итно бараат помош за евакуација. Министерот Бујар Османи денеска ја пренесе пораката што изминатата ноќ му ја пратил нашиот амбасадор во Украина, Крум Ефремов, во којато известил дека, освен уличните борби, бил нападнат и аеродром кој се наоѓа на само 8 километри од македонската амбасада. Утро, министер, во Киев е пеколно, се водат и улични битки, ние сме на сигурно во скривница под амбасадата со обезбедување од Национална гарда на Украина. Во скривницата моравме да преноќиме на столчиња, бидејќи цела вечер се пука од сите оружје. Ракетиране помалиот аеродром кој што е на 8 километри од амбасадата. Кремљ тврди дека Украина ги одбила преговорите, но Украина негира. Портпаролот Дмитрий Песков изјави дека чекајте го одговорот. Путин наредил да се паузира десантот на Украина. Но планот од утрово е повторно активиран и движењето на основните сили на руската војска продолжуваат, изјавил Песков. Од кабинетот на Зеленски пак велат дека Украина не ги одбила преговорите, туку не прифаќаат преговори, условувани со неприфатливи барања. Ситуацијата во Украина е крајно вознемирувачка. Неизвестно е што ќе се случува понатаму, ниту па кои се крајните цели на рускиот председател. Вели за Канал 5 универзитетскиот професор Никола Дујевски, кој оцени дека е необходно кризата да се реши по дипломатски пат. Отворените борби кои што се водат на земја, во воздух, а веројатно и во вода, таму каде што Украина и Русија граничат околу Крим и на Црното море, говори за фактот дека станува збор за отворена војна во која што апсолутно ништо не може да се прогнозира. Веројатно не може ниту како ќе дојде вечерта во Киев, а не пак за наредното утро. Распоредот на силите во овој момент почнува да добива баланс, што може да ги продолжи
воените акции и воените действия во недоглед. Но да се надеваме дека макар малку разум ќе има и тој отворен повик за преговори и од страната на Украина и од страната на Русија ќе вроди со плод, за тоа треба да се работи многу, да се направи плодно тло. Путин инсистира тоа да биде Белорусија, тоа може да биде кобно по сите договори. Зеленски не кажува каде би се сретнал со нив, но сигурно треба да се најде некое неутрално место, ако воопшто има неутрално место во светот во овој момент. Премиерот Димитар Ковачевски утринава порача дека Македонија е безбедна, владата целосно е подготвена за економските предизвици. Околу кризата со Украина денеска зборуваше и лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски, кој рече дека пред 20 дена директно му порачал на рускиот амбасадор дека ја поддржува Украина. Во обраќање до јавноста утринава премиерот Димитар Ковачевски уште еднаш ја осуди војната агресија на Русија врз Украина и порача дека Македонија е стабилна и во овој момент не постои никаква директна закана за безбедноста на земјата. Премиерот кажа дека владата внимателно ја следи состојбата во Украина и нагласи дека граѓаните треба да бидат спокојни бидејќи Македонија како земја членка на НАТО може да смета на заштитата која нуди алијансата. Војната агресија на Русија против Украина, која веќе однесе многу човечки животи, е чин кој силно го осудуваме. Тоа е кршење на меѓународното право и е закана за евроатлантската безбедност. Уште еднаш сакам да посочам дека заедно со сојузниците бараме итен прекин на воените действија. 21-виот век треба да е век на диалог, не на војни. Ковачевски додаде дека поради војните действија се продлабочува глобалната економска и енергетска криза и оти неочекувана известна година во која економијата во Европа и светот ќе претрпи штети, но уверува дека владата делува во интерес на заштитата на домашната економија и финансиската состојба на граѓаните. Секојдневно, вели премиерот, владата е фокусирана на следење на состојбите со струјата, гасот, енергетиката и економијата како во земјата, така и во регионот. Лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски од трибина во Велес повтори дека пред 20 дена на состанок со рускиот амбасадор во земјава во седиштето на партијата му кажал дека го поддржува територијалниот интегритет и суверенитет на Украина. Не така одамна и нашата татковина и нашата Македонија беше предмет на агресија од север и од запад. И затоа ние не смееме да дозволиме и да поддржуваме да биде нарушен територијалниот интегритет и суверенитет на ниту една суверена и независна држава. Но гледајќи го во очи и разговарајќи лице в лице и не криејќи се поради некои други причини позади Facebook статуси или бледи соопштенија од владата. Мицковски повика на обединетост како нација и кажа дека ова е добра можност во собранието да се усвојат две декларации, едната за поддршка на Украина, а втората за македонскиот револуционер Гоце Делчев. Тој испрати и критика дека државата одбива да се откаже од акцизата за горивата, но и дека нема никаква дополнителна набавка на стокови резерви. Денеска има 473 нови ковид случаи, починати се 13 лица. Во текот на изминатите 24 часа регистрирани се 6 починати, сите починале во болнички услови и биле на возраст од 71 до 89 години. Дополнително пријавени се уште 7 починати за периодот од 10 до 23 февруари и биле на возраст од 58 до 54 години. Од нив 5 починале во домашни услови. Регистрирани се 775 оздравени пациенти. Ги завршуваме вестите. Пријатна вечера.